Кочанската полиција поднесе кривична пријава против лицето Л.Ј. 34 години од Кочани поради постојање основи на сомнение за сторени кривични дела, силување во обид и лажно представување. Настанот се случил на 7 април, зашто од полицијата истакнуваат. На 7 април годинава, пријавениот, облечен во униформа, во близина на средно училиште во Кочани, на две малолетнички, представувајќи им се дека е полицаец, им побарал лични карти. Во тој момент поминувала уште една малолетничка, која пријавениот ја пресретнал со неговото патничко моторно возило и представувајќи се дека е полицаец и побарал лична карта. Откако девојчето изјавило дека нема лична карта, пријавениот со возилото ја однел во куќата каде што престојувала и се обидел да ја силува, но во намерата бил спречен од роднини на оштетената. Од страна на судија на претходна постапка на пријавениот кочанченец му одредена мерка притвор во време трајање од 30 дена.